Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма на Радио Глас на надежда. Секој ден од понеделник до петок во 8:30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Радио Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравјето, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Сито, поучна приказна за молитва. Си било еднаш едно момче кое со денови, недели и месеци учело молитви, но во неговата глава не се задржувало ништо. Се истикувало како вода, ништо од важното не останувало. Потполно разочарано, момчето решило да престане да се моли. Во меѓувреме слушна за еден старец, голем молитвеник кој пребивал во пустина. Добро, помислило момчето, ќе го посетам мудрецот и да се обидам за последен пат да најдем одговор на прашањето како треба да се мола. Тргнало на пат, го пронашло мудрецот и го запрашало. Голем учителу, дали би сакал да ме научиш на вистинска молитва, да осетам корис од тоа? Старецот одговорил. Го гледаш ли она валкано сито онаму? Да, одговори момчето. Земи го и од реката донеси вода во него. Момчето го земало ситото, отишло 100 метра до реката и го зграбил со водата во ситото. Штом го излекло од водата, сета вода истекла од него. Се вратило момчето кај старецот со празно сито. Кога го здогледал, старецот му рекол повторно да оди на реката и да земе вода. Така момчето одоло неколку пати. На крајот му здосадило, па го прашало старецот. Зошто ме мачиш да работам безсмислена работа, кога вода во сито не може да се носи? Старецот му одговорил. Синко мој, исто е и со молитвата. Ти на вистина не донесе ни капка вода, но затоа пак ситото кое беше валкано, сега е чисто. Тебе само ти се чини дека немаш корист од молитвата и дека во тебе ништо не останува. Молитвата те прочистува, иако ти не го чувствуваш тоа, исто како водата што го чисти ситото. Свет гости су, тоа го знам, и животот тежок е, полне со грех, затоа коплеам, за тој поубав свет, каде што нема бол, ниту смрт. Сме спремни во овој час. И верувам, Боже мој, во Твојот збор и затоа секој час се спремам јас за тој убав дом, што ме чека во страј. За мене тоа е вечен рај. За тој убав свет, за живот
сме спремни в овој час. Dojdeš i so mene razmisliti, da bideme zajedno osite dni. Može biti to je tvoj od posleden čas. Ne čekaj, vednaš ti odluči. Zato i ljubav sve za život bez niz poruba Isus spas, da sme spremni v ovoj čas, da sme spremni v ovoj Glas na nadešta. Драги слушатели, ја следите емисијата Глас на надешта. Како и секогаш, ќе слушнете многу корисни совети од Библијата, совети за животот и здравјето. Почитувани пријатели, срдечен поздрав до сите вас. Вие следите мисијата Библијата зборува. Вечерва во ова тема ќе се осврнеме на еден многу важен предмет, а тоа е спиритизмот, модерна стапица на ѓаволот. Живееме во еден посебен свет, во едно посебно време, кога знаејќи дека сатанат има уште малку време, предизвикува секакви сцени, секакви работи во животот на човекот кои го плашат, кои го загрзуваат и човекот едноставно бара надеж, бара утеха или бара одговор на многу своји прашања. Книгите кои ја опишуваат оваа тематика за спиритизмот или за така наречени окултни сокриени работи стануваат бестселери. Книга за живот после смртта се книги кои најмногу денеска ги барат луѓето, сакајќи да дознаат што се случува кога човекот ќе умре, каде заминува неговата душа, постои ли начин да тој истиот човек разговара со своите домашни кои се се уште во живот, а тој наводно е заминал во рај или во пекол. Значи, ќе зборуваме во оваа емисија, почитувани гледачи, токму за спиритизмот. Денеска постојат книги кои велат дека постои живот после смртта, дека едноставно телото останува овде, се погребува, додека духот, односно душата на човекот заминува таму некаде во рај или во пекол. Денеска некои луѓе кои доживееле така наречена клиничка смрт и после опишува дека наводно нивните мисли биле пренесени во некои цветни градини горе на небото или пак си ја гледале својата операција која лекарите ја вршат врз телото неизино. Дали е такво нешто возможно? Дали навистина човекот може да биде одвоен, односно душата да се одвои за време на животот и да ја гледа својата операција или пак после смртта душата заминува во рај
и може да комуницира со живите на оваа планета. Такви сцени, како што може почитувани гледачи да видите и оваа фотографија, каде што наводно душата на човекот е горе залепена во облик на тело, на таванот и ја гледа својата операција на столот, односно на масата каде што се врши операција. Патување надвор од телото. Возможно ли е ние тоа да го доживееме? Ако некој тоа го доживел, дали е тоа вистинито или пак постои некоја посебна сила, надприродна сила која ги прави таквите феномени или таквите работи. Некои луѓе кои доживеле клиничка смрт, после кога се освестиле, зборуваат за некои надприродни работи, наводно биле некаде, поминале низ некои тунели, а потоа се покажала голема светлост. Средба со надприродна светлина. Во таквите книги кои ги опишуваат таквите доживувања стануваат најкупувани, најчитани и најбарани книги во денешните книжарници. Исто така може да кажеме дека постојат и така наречени видовњаци, луѓе кои воспоставуваат контакт со душите на покојните. Дали е тоа возможно, драги пријатели? Дали навистина, ако некој ни воспостави таков контакт, ние разговараме со нашите покојни, мајка, татко, брат, сестра или некој од нашите најблиски кои починале? Дали навистина може да се воспостави таква средба или таков контакт? Може ли да патуваме надвор од нашето земно тело? Од нашето тело кој ние денеска го поседуваме. Значи, денеска постојат такви луѓе кои наводно може да воспостават контакт. Свесна ли е состојбата после смртта? Можат ли нашите покојни, драги гледачи, да не гледат озгора од небото, како ние овде се мачиме, како ние овде едноставно преживуваме, доживуваме болести и на крајот и ние умираме? Можно ли е тие да не гледат, а немаат мок, немаат сила да ни помогнат? Или пак, помагаат и такви прашања се поставуваат. Кој стои позади таквите сеанси, позади таквите сцени кои некои ги прават и оние знатижелните луѓе, оние кои радозналите луѓе, кои сакаат да доживеат контакт со своите покојни, одат на такви сеанси, на такви дружења и како овде што гледаме на фотографија, наводно во собата се појавува некоја слика, односно некоја сцена на некој си покоен и гледате овде луѓето се држат за раце, овде еден се моли како медиум и слушаат глас на нивните покојни. Сушност, позади сето тоа почитувани гледачи се крие така наречен спиритизам. Еве, ќе прочитам сега, дозволете ми да прочитам овој цитат. Што е тоа спиритизам? Спиритизмот доаѓа од зборот спирит, што значи дух. Тоа е учење дека духовите на мртвите постојат свесно вон телото и може да се поврзат со живите со посредство на трето лице наречено медиум или посредник. Дали е можно, почитувани гледачи, да навистина некој трет или трета личност воспостави контакт помеѓу нашите покојни и нас живите кои сме се уште на оваа земја? Значи, овде станува збор за дух или спиритизмот како средство кое наводно воспоставува контакт со нашите покојни. Еве, поблиску во фотографија може овде да видите како овие луѓе се молат, разговараат и отеднаш слушаат глас дека некој нивни покоен се јавува и им праќа пораки. Еве, ќе прочитаме и уште еднаш овде што пишува, ќе намалим малце сликата. Во современите форми на спиритизам се користат масички напишани реченици со букви, махала книги со окултна содржина. Всушност, таквите сцени или сеанси се полузамрачени. Значи, тука една маса, тука има некои работи кои се како реквизити поставени и понекогаш чудно тие реквизити како чаша, како некои други работи кои постојат, се креваат, се движат без човечка рака и тоа предизвикува кај присутните чувство на восид, па може и на страв, на надприродни работи, дека навистина Господ е тука присутен. Еве една таква сцена. Значи, полузамрачена, се држат за раце, еден се моли, другите молчат и очекуваат што ќе слушнат.
Jednostavno, počitувani prijatelji, kako što ovde čitame i ova scena, во науката постојат поими како психотроника, сугестологија, телекинезија, полтграјст и така натаму. Значи, тоа се некои гранки во психологијата кои ја објаснуваат ова појава и овие сцени. Дали навистина, драги гледачи, ние кои сме ги испратиле нашите покојни на гробиште, сме ги погребале, постои начин да повторно воспоставиме контакт со нив. Ако постои, тогаш ајде сите да отидеме и да ги прашаме нашите покојни како им е таму на оној свет. Дали имат некоја потреба, дали се жедни, дали се гладни, дали им е студено, дали им е жешко, па ние да им помогнеме, ако можеме да им пратиме некоја работа по пошта и да едноставно им помогнеме. Дали е можно, почитувани? Во овие минути кои следат, ние ќе добиеме одговор врз основа на Библијата. Првиот принцип на спиритизмот да видиме кој е. Значи, овде стапува сега на сцена спиритизмот, а рековме спиритизам е дух, едноставно можност наводно да преку духот воспоставиме контакт со нашите покојни. Често пати гледаме вакви сцени. Луѓе кои се одвојуваат од своите покојни, ги погребуваат, тоа се најтешките моменти во животот на човекот кога треба да се раздели од своите родители, од своите деца, од своите сограѓани, најблиски и така натаму. Смртта е таа која ги разделува луѓето меѓу себе. Првиот принцип, спиритизмот тврди дека душата е бесмртна. Значи телото оди в земја, в гроб, додека душата според спиритизмот се одвојува од телото и продолжува таму горе некаде да живее, да обстојува, значи како душа сама за себе. Основниот принцип на спиритизмот е дека луѓето можат после смртта на телото и при определени промени кои што уште не се јасни, ние можеме да воспоставиме контакт со оние кои што умреле. Тоа е цитат од ова книга која овде ја гледате и е запишена историја. Дали навистина овој цитат е во право, односно тоа што го тој човек запишал? Што ни вели Библијата, драги гледачи, кога е во прашање душата на човекот? Понатаму, според спиритизмот, мртвите знаат повеќе нешто од живите. Интересно. Сатаната вели, навистина нема да умрете. Во овој и многу други текстови, ѓаволот ја кажува вистината, а Бог греши. Еве, тоа го кажал овој си некој господин, кој овде го читаме на екранот. Дали навистина сатаната знае повеќе од Бога, почитувани гледачи? Можно ли е синот да знае детето едно бебенце повеќе од својот татко? Сатаната е веш мајстор. Веќе 6000 години тој ја студира човечката психологија. Тој едноставно размислува како и на кој начин да не прелаже и да не наведе да му веруваме нему повеќе отколку на Бога. Вие потекнувате од вашиот татко ѓавол и сакате да исполнувате желбите на татка си. Тој беше човекоубиец. Гледате овде како е назначен, со какви зборови е назначен и опишан сатаната, драги гледачи. Тој беше човекоубиец од почетокот и не остана во вистината, зашто нема вистина во него. Кога зборува лага, од своето зборува, зашто е лажец и на татко на лагата. Сатаната, почитувани гледачи, е татко на лагата. Тој е човекоубиец уште од почетокот. И затоа денеска тој ќе измислува се повеќе и повеќе трикови да не заведе сите нас, да му веруваме нему повеќе отколку на Бога, на Отецот, кој го создал човекот според својот лик. Втор принцип. Спиритизмот тврди дека мртвите можат да разговарат со живите. Значи, ете, чекор по чекор тие на некој начин ја освојуват нашата душа, нашето верување, да му веруваме повеќе на сатаната отколку на Бога. Во гробниците нема мртви, тие изјавуваат. Зошто? Често разговарам со починатите. Не се сомневам дека луѓето живеат по смртта, зашто често зборувам со нив, го напишал овој сир Оливер Лодже. Дали навистина, драги гледачи, може да разговараме со нашите покојни? Библијата е категорична по прашањето може ли да разговараме со мртвите. Овде Библијата, драги пријатели, не прави никаков компромис. Јасно и гласно таа вели не, дека е тоа невозможно.
To je trik, to je delo na ѓаволот. Овде пишува Давид, не надевајте се на кнезовите, ниту на човечки син, од кого нема спасение. Ако излезе духот од него, значи тој живот, тој дух, тој здив што ние го имаме, добиено од нашите родители, кога сме се родили од мајките, а Адам и Ева го добили од Бога, значи тој живот, тој здив кој ќе излезе од нас, овде вели Давид, тој се враќа во земјата, значи телото, во тој ден пропаѓаат сите негови мисли. Драги гледачи, кај умрениот нема мисли. Умрениот ниту мисли, ниту размислува, ниту се жали, ниту се радува, ниту јаде, ниту пости, ниту гладува. Пропаѓаат, вели, сите негови мисли. И како е можно после смртта некој да тврди дека душата продолжува да живее тамо некаде горе на небото? Живите барем знаат дека ќе умрат, тоа ние го знаеме живите и сите не очекуваат еден ден дека и ние ќе отидеме таму кај покојните. А мртвите не знаат ништо, ниту имаат веќе награда, зашто се заборава и споменот за нив. Одамна ги снема, нивната љубов и нивната омраза и зависти и веќе немаат учество во нешто што станува под сонцето. Ово го кажал најмудриот човек Соломон, драги гледачи. И како тогаш некој може да тврди, спротивно на Библијата, дека душите на покојните можат да општат, да разговарат со живите на оваа земја. Оде вели, немаат ништо, никаков дел под она што станува, што се случува под сонцето, значи овде на оваа земја. Драги пријатели, немојте да дозволите да бидете прелажени. Немојте да дозволите, ако некој ве повика, дојдите кај нас, ние ќе ви воспоставиме контакт со вашите покојни. Тие не се нашите покојни, тоа се демоните кои зборуваат во име на твоите или на нашите покојни. Затоа немојте да влегувате во такви простории. Како што облакот се распрснува и исчезнува, така и кој ќе слезе во гроб, не излегува веќе, нема да се врати веќе во својот дом, неговото место не го познава веќе. Немој да дозволите некој да ве лаже, немој да дозволите некој да ве влече, едноставно да ве наговори дека е возможно да имате контакт со покојните. Невозможно е. Демоните зборуваат во име на покојните. Мртвите не зборуваат. Но кога човекот умира, останува, овде пишува, покосен. Кога смртникот издахне, каде тој тогаш? Сета вода од морето може да испари и да секнат реките, да пресушат сосем, но човекот кој ќе легне не станува веќе додека се небесата не ќе се крене. Тој точно Јов го кажува. Ќе дојде промена кај човекот, но во часот на воскресението, кога Исус ќе дојде по втор пат, а сега човекот оди во непостојање. Оди в земја и пропаѓаат, како што читавме пред малце, сите негови планови, сите дела, сите мисли. Така да, почитувани гледачи, немојте да верувате. Мене ми многу жал кога некои велат имав контакт со татко ми, со дедо ми, со баба ми, така натаму, преку некои медиуми. Не разговараат тие. Немој да носите храна на гробишта. Мртвите не јадат. Душа не постои. Храните ги душите ваши и душите на вашите родители домашни додека се живи. Дајте им да јадат и да пијат она што е здраво и квалитетно, а кога ќе почине човек, нема потреба, зашто тие ниту јадат, ниту пијат, ниту имат потреба било каква. Ајде да видиме што Библијата зборува и какво предупредување ни дава, драги пријатели. И ако ви речат, прашајте ги духовите, они кои пророкуваат, овде пишува, за иднината, што шепотот и мрморат, одговорете, зар народот не треба да го праша својот Бог, зар мртвите се прашуваат за живите, покрај законот, покрај сведоштвата, ако не зборуваат според ова слово, нема светлина во нив. Немојте да бидете наговорени, драги гледачи, да некој ве наговори, да отидете и да ги прашате мртвите за совет. Тие може да дават совети додека биле живи. А кога починале, немаат никаков удел во животот на луѓето. Мртвите овде вели не знаат ништо. Големиот мајстор на лагата, ѓаволот, тој како лав рика и прави планови да заведе што повеќе луѓе на негова страна.
И не е чудно зашто сам Сатана се преправа во ангел на светлината. Гледате што вели овде апостол Павле, драги пријатели. Ѓаволот може да го имитира гласот на вашите покојни, да го имитира како оди, како седи, како зборува, гласот, ликот да го имитира и вие ќе помислите дека сте го виделе вашиот покоен. Не е точно. Тоа е дело на сатаната. Тој се преправа, овде пишува Павле, тој се преправа во ангел на светлината. А знаете, кога човекот е во бунило, кога човекот е во жалост, кога човекот е во една таква трагедија, се фаќа и за сламка. Пишува овде дека а духот јасно вели дека во последните времења некои ќе отстапат од верата и ќе слушат измамнички духови и ѓаволски учења. Спиритизмот, драги пријатели, е ѓаволско учење кое е настанало некаде во 19. век и ѓаволот тоа вешто го користи, зашто знае дека луѓето во жалост се фаќаат за сламка. Немојте да се фаќате за сламка, отфрлете го тоа. Спиритизмот е ѓаволско учење, не е Божје. И така ако ви речат, не го во пустината, не излегувајте или ете го, тој е во натрешните соби, не верувајте. Значи ѓаволот ќе се преправа, дури ќе покуша да го имитира и Христовото доаѓање, но тој не може да го имитира во целост. И затоа овде Исус вели ќе покуша да каже, еве го во Лондон Исус дошол, во Мелбурн или во Анкара или во некој друг град. Не. Исус ќе дојде видливо да го види секој човечко око и оне кој го пробода, вели текстот, вели Библијата. Така да, немојте да влегувате во стапицата на ѓаволот, да не се најде помеѓу тебе некој кој го тера синот свој или ќерката своја преку оган, кој што го гори синот свој или ќерката своја, или предскажувач, астролог, гатач или чародеец, бајач. Гледате, бајачите се осудени од страна на Бога. Немојте да ги посетувате бајачи. Тие ништо не знаат. И она што го знаат, ѓаволот им го открива, не Бог. Запрашувач на зли духови, врач или запрашувач на мртвите, зашто секој кој ги врши тие дела е омразен пред Господа и поради тие гнасоти Господ твојот Бог ги изгонува тие народи од пред тебе. Совршен да бидеш пред Господа твојот Бог. Тоа го пишува во 4 книга Мојсеева. Во 5 книга Мојсеева. Гледате, почитувани пријатели, сатаната стои позади тоа, позади повикување на мртвите. Појава на спиритизмот во Библијата. Да видиме тој стар спиритизм. Рековме модерниот, малце подоцна ќе споменеме точно кога се појавил, но овде гледаме како сега сатаната користи еден цар, еден човек кој бил во тешка ситуација, царството му се климало, неговата царска столица само што не изгубил и оди да ја праша една жена. Но претходно ќе прочитаме за случајот со Ева во Едемската градина. Овде сатаната за прв пат ќе го користи спиритизмот со цел да ја прелаже Ева. Ја користи змијата како медиум преку кој тој ќе зборува. Првата заповед за бесмртноста на човечката душа била искажана во градината, во Едемската градина. Бог им рекол на Адам и Ева, немој да јадете од овој плод, зашто ќе умрете. Доаѓа сега сатаната и вели, а змијата беше најитра од сите полски зверови кои што Господ Бог ги беше создал. Змијата била убава. Ѓаволот ја искористил како медиум и ја прелажал Ева. И таа ја рече на жената, значи змијата зборува, всушност сатаната зборува преку змијата, вистина ли ви кажа Бог да не јадете од ниедно дрво во градината? Вистина, змијата била лукава. А змијата ја рече на жената, никако нема да умрете. Воопшто нема да умрете. Ево, Бог нешто крие од вас. Немој да му верувате, јас ви ја зборувам вистината. Но Бог знае дека во денот кој ќе јадете од него, ќе ви се отворат очите и ќе бидете како Бог и ќе знаете што е добро, а што зло. Исти трик, иста тактика, драги пријатели, денеска ѓаволот користи преку спиритизмот. Само во ново руво, во ново пакување, а лагата е иста. Нема да умрете, и ако умрете, душата продолжува да живее, телото што ви е грижа за телото. Бог ќе создаде ново тело. Важно, душата ви е горе на небото, ќе уживате, како што сатаната, односно преку змијата рекол, нема да умреш, ево, Бог те лаже, знае ако каснеш ќе станеш како Бог. Кој бил во право, драги гледачи? Сатаната или Бог? Еве,
што пред малку спомнав за царот Саул, кога посакал да отиде кај една вражачка во селото Ендора. А Самуил беше умрел и целиот Израел го беше оплакал и кога беше го погребал во неговиот град Рама, а Саул ги беше истерал од земјата сите повикувачи на зли духови и врачеви, додека филистејците се собираа, та дојдој се влогорија во Суним, Саул ги собра сите израелци и се влогори во Гелвое. Значи, да појаснам, Самуил бил првиот пророк во новото место на живење во хананската земја, кај што влегли израелците после 400 години во робство. Бог рекол, јас ќе оправам со вас преку судиите, преку пророците. Израелците рекле, не Боже, сакаме да бидеме како останатите народи, да имаме цар. Бог сакал да биде еден вид теократија, тео значи Бог да управува. Тие рекли, сакаме монарх, монархија, да имаме цар. Бог им рекол, добро, како сте избрале, така ќе ви биде. И првиот цар го сакале Саула, народот го сакал. Меѓутоа почнал да работи, да прави работи што не били според Божјата волја. Бог полека ги крева рацете од Саула и сега тој, знаејќи дека царството ќе му се одземе, оди кај една жена во селото Ендора, вражачка, да ја праша. Пред тоа тој ги протерал сите такви жени од царството Израелево. Не им дозволил да живеат. Меѓутоа, некои од советниците му рекле, таму има жена, ајде преправи се, преоблечи се, да не те препознае и одиме да ја праша што ќе биде со твоето царство, со твојата иднина. А Саул кога го виде логорот на филистејците, се уплаши и срцето му се затрепери силно. И Саул го праша за совет Господа, но Господ не му одговори. Нито преку соништа, нито преку уримот, нито преку пророци. Тогаш Саул им рече на своите слуги, побарајте ми некоја жена која повикува духови, за да одам при неја и да ја прашам. И слугите му одговорија, ете во Ендора има една жена која повикува духови. Значи, почитувани пријатели, Бог се открива во минатото, во времето на Саула, овде вели, го праша Господа за совет преку соништа, преку Урим и Тумим, преку пророци, но Бог не му одговорил. Урим и Тумим, тоа се камења кои ги носиле свештениците на градите и кога ќе светне едниот или другиот, значи Бог одобрува или не одобрува. Едноставно Бог не сакал да му одговори, зашто веќе размислувал да го земе царството од Саула, да го предаде на неговиот наследник. Но Саул сега бара жена која повикува духови. Всушност тој сакал да го повика пророкот Самуило, кој веќе починал пред некое известно време. Тогаш Саул се преправи, значи се облекол, други облеки, и отиде со два човека и дојде ноќе кај она жена и рече, да ми вражиш со помош на дух и повикај ми гониш кого ке ти речам. А жената му одговори, па ти знаеш што направи Саул и како ги истреби повикувачите на духови и вражалците. Зошто ми поставуваш тапица на мојот живот за да ме погубиш? А Саул се заколна во Господа, говорејќи, така ми живи од Господ, не ке бидеш ништо виновна за ова. Очигледно, оваа жена не го препознала на почетокот Саула и била во голем страв, знаејќи дека Саул претходно ги истребил, ги прогонил сите такви вражачи и гатачи во неговото царство. И гледате сега ова сцена, почитувани, ова жена како медиум почнува да прави нешто пред присутните. Тогаш жената праша, кого да ти го повикам? А тој одговори, Самуил, повикај го. И кога жената го здогледа Самуила, извика гласно и тогаш му рече на Саула, зошто ме измами? Па ти си Саул. А царот ја рече, не бој се туку, што гледаш? И жената му одговори на Саула, гледам нешто божествено што се дига од земјата. Саул ја праша, како изгледа? А таа рече, еден старец излегува наметнат со плашт. И Саул созна дека тоа беше Самуил, па падна со лицето на земјата и се поклони. И Самуил го праша Саула, зошто ме обеспокои, повикувајќи ме горе? И Саул одговори, во голема неволја сум, зашто филистејците завојува против мене, а Бог се заврте од мене и не ми одговара веќе ни преку пророци, ни преку соништа, затоа те повикав тебе да ме поучи што да правам.
Štovani prijatelji, ovdje ima nekoliko praznini v ovoj tekst od strana na ženata. Всушност има работи за анализа. Овде жената го повикува Самуила оздоле, значи од гробот, а не од небото. Ако Самуило веќе горе на небото, таа би го повикала одзгора да се симне. Всушност, да прочитаме и понатаму. А Самуил одговори: зошто ме прашуваш мене кога Господ се одвратил од тебе и ти станал непријател? Ете, Господ ти направи како што ти кажа преко мене, зашто Господ го истрага царството од твојата рака и му го даде на твојот соперник Давид. Зашто не му се покори на гласот Господов, кога него изврши врз Амалик, неговиот жесток гнев. Зато Господ ти направи вака денес. Господ ти го предаде Израел заедно со тебе во раката на филистејци. И сега да не го читаме целиот текст. Самуило наводно сега му кажува зошто Бог кренал раце од него, од Саула. Наместо Самуил се јавува демон кој што целосно го имитира. Тоа да ни биде многу јасно, почитувани пријатели. Овде Самуило воопшто не зборува. Овде Самуило воопшто не кажува никакви пораки. Туку демоните, ѓаволот ја знаат целата сцена, целата слика, целото сценарио за Саула и тој му става на тасна нешто што тој веќе го знаел. Неколку пати се повторува дека станува збор за допрашување до духот. Самуил не е дух, тој е одобрен Божи пророк. Значи, тој бил човек кој живел според Божјата воља и починал. Неговиот дух, односно неговата душа не заминала на небото. Самуил починал и неговата душа не постои. Меѓутоа, Саул не гледа ништо и врачарката му објаснува дека се дига едно божество. Ете со какви формули, со какви изрази се користи ова жена, да човекот воопшто и не ја разбере. Описот на вражарката е краток и не е доказ дека се јавил Самуил. Саул во тој момент на неволја се согласува за да добие поскоро одговор на своите прашања. Значи се прифаќа. Може би оставил и доста пари, доста подароци и ветил на жената дека додека е тој жив нема да ја прогонува, ниту ни живот ќе биде загрозен. Ако постојат души на умрените, праведниот Самуило би требало да дојде одгоре, а не од земјата, почитувани гледачи. Значи, таа го повикала Самуила од доле од гробот, а не озгора. Така да, едноставно, тоа ни укажува дека душата на Самуило не била горе на небото. Нешто слично се случува и со Лазар, кога Исус го воскреснал, кога Исус дошол пред гробот, рекол Лазаре, излези. Не рекол Лазар, ајде симни се сега озгора, симни се во телото свое, нека душата твоја се симне и покажи се овде пред луѓето. Не. Лазар бил во безсвесна состојба, 4 дена бил во гробот. Овде Самуило не знаме колку месеци бил во гробот, но овде сега демонот стапува на сцена, почитувани пријатели. Ако Бог молчи, дали би се осмелил Самуило да разговара со престапникот Саул? Ако Бог не му одговорил на Саула, на неговите прашања, што ќе биде со неговата иднина, кој е сега Самуило да му одговора наместо Бога? Очигледно овде имитација од страна на ѓаволот, само да го прелаже и царот Саул. Утре ти и твоите синови ќе бидете при мене. Тоа е нова противречност. Кај Бога одат само праведните, а не грешните, ако душа постои. Овде Самуило, односно Саул, не е во таа категорија на праведници, кога тој работил спротивно на Божјата воља. Како може сега овој дух, ако е Самуило, да му ветува на Саул дека утре ти и твоите синови ќе бидете при мене? Точно дека Саул после некој ден страдал на бојното поле со неговите деца, извршил самоубиство. Согласно лажното учење за бесмртноста на човечката душа, праведните и грешните се на различни места, драги пријатели. Ако според таквото учи на спиритизмот постои рај и пекол, тогаш Саул би отишол во пеколот, а не во рајот. Меѓутоа, овој дух вели ќе дојдеш кај мене, а тој дух наводно дошол од земјата, според жената која кажала на почетокот. Наместо Самуил се јавил зол, лош дух, драги пријатели. И еве што кажува Бог. И ако некоја душа тргне по оние што гледаат
на животински црева и по магепсници, за да го следат нивното блудство, јас ќе го свртам лицето му против таа душа, јас ќе го свртам лицето мое против таа душа и ќе ја истребам од народот нејзин. Исто така маж или жена кој што запрашува или зли духови или е врач да се умртви, значи да се убие, со камења да ги убијат, нивната крв да биде вразнив. Еве, да споменеме неколку случаи сега и во Новиот Завет, слугинката со предскажувачки дух. Еден ден кога одевме на молитва, сретнавме една слугинка која имаше предскажувачки дух и преку вражението им носеше голема печалба на господарите своји. Таа одеше по Павле по нас, викаше зборувајќи: овие луѓе се слуги на Севишниот Бог, кои што ви го проповедаат патот за спасение. Ова жена гатала, бајала и многу пари заработувала за своите газди. Но кога Павле поминувал овде и неговите колеги, таа не можела да прелаже, не можела да излаже, ја кажа вистината. Овие луѓе се слуги на Севишниот Господ. За да ги постигне своите цели, сатаната говори понекогаш и вистина, драги пријатели. И на тој начин уште повеќе луѓето ги фаќа во својата замка. Бидејќи некои ќе кажат: па еве ми погоди ова жена, ова вражарка, ми кажа и тоа се оствари, дека ќе се оженам, ќе се омажам и еве сум омажена, дека ќе имам деца и така натаму. Да, сатаната некојаш ја кажува вистината, но повеќе пати ја кажува лагата, се со цел да не прелаже. Тоа го правеше таа многу денови и кога му здодеа на Павла, тој се сврти и му рече на духот: ти заповедам во името на Исуса Христа да излезеш од неа, и излезе во истиот час. Еве, уште еден пример, бесниот гадаринец. И дојде на другата страна на езерото во Гадаринскиот крај. И кога излезе од коработ, веднаш го пресретна од гробиштата човек со нечист дух. И денеска има луѓе кои имаат нечисти духови. Тоа се демонски духови. Никакви лекарства не може да им помогнат, почитувани гледачи, само со молитва и со пост, вели Библијата. Бидејќи ѓаволот знае да ги мачи денеска луѓето. А лекарите им дават лекарства, седативи, само да ги смират психички, а всушност воопшто не ги лечат. Тоа се демонски сили. Само молитва и пост може да им се помогне на таквите луѓе. И овде сега овој човек бил толку силен, кога тие духови биле во него, ги кинеше веригите, ги кршеше с оковите и никој немаше сила да го скроти. И ноќи и дење бил страф и трепет за луѓето кои поминувале низ тој крај. Се до ден кога Исус не поминал. Кога Исус дошол, духот почнал да вика: што имаш ти со мене, Исусе, сине на Севишниот Бог? Те заколнувам во Бога, не ме мачи. Но Исус дошол да го изличи, да го ослободи од овие демони кои го мачели ова момче, овој млад човек. И Исус му вели: излези од нечисти душе. Исус го запраша: како ти името? Тој му рече: легион ми е името, зашто сме мнози. Гледате, легион демони биле во овој човек. Исус го излекува и нечистите духови излегува и влегува, вели, во свињите, а свињите скокнале од бес и се одавиле во езерото. Всушност, овие свињи биле на евреин, а евреите знаеме дека не едат свинско месо, но ради бизнис тие ги чувале и ги продавале, а не ги користеле. И демоните влегле во овие свињи и сите свињи се удавиле. И кога дојдоа при Исуса, го видоа бесниот во кого беше легион, како седи, облечен и умен, и се исплашија. Исус е лекар, почитувани на се, и на демоните, и на сатанските болести. И овде уште еден пример од книгата Дела на апостолите, кога луѓето сватиле дека сите оние кои имаат такви книги, демонски, маги кои правеле, дека тоа е грев, ги донеле сред градот и ги запалеле. Мнозина од оние кои правија магии, ги носија книгите своји и ги горија пред сите, и кога им ја пресметаа цената, видеа дека чинеа 50.000 сребреници. Така мокно растеше и се засилуваше Словото Господово. Овој денеска голема цена, почитувани, 50.000 сребреници. Но кога Евангелието ќе продре во срцето на луѓето, тоа е сила, тоа е динамос и луѓето се менуваат. Ако и тебе те, почитувани пријатели, притиска, те мачи, дека си бил кај вражач, кај гатач,
ništa ne je strašno. Pomoli se na Boga, Bog i ti prosti. Ako i ti se zanimavaš so takvi raboti, imaš takvi knjigi, veći ti sanovnik ili nekoj drugi magijski knjigi, frli gi, zapali gi. Zemlja Biblija, tako nemaš, javiti se, ki vi dostajeme Biblija besplatno. Međutim, oslobodite se od site takvi magijski knjigi. Ti je ne nosat sreće, ne nosat radost, tuku prokletstvo. Iako satanata može u početku ti dade sila da pogodovaš, ili to ke se raduva, ki ti plaćat pari, to ne je Bože, to je đavolsko. Spiritizmo v posledno to vreme. Ajde da spomeneme kako se spiritizmo širil v posledno vreme, ki se širi. I suseta vlast na prvi od zver, той действуваше пред него и ја принуди целата земја и низините жители да се поклонат на првиот звер, чија што смртоносна рана се беше исцелила и вршеше големи знаци, дури и оган од небото стимнуваше на земјата пред луѓето. Гледате, драги гледачи, дека во последно време ќе се прават повторно такви сцени, такви сили, само со цел да се луѓето привлечат. И ги мамеше жителите земни со чудата. Значи, ќе се прават големи чуда, што му беа дадени да ги врши пред зверот, велејќи им на жителите земни да направат лик над зверот, кој што беше ранет од меч и оздраве. Ајде да кажеме уште 2-3 збора за модерниот спиритизам кој се појавил во Соединетите Американски држави во март 1848 година во домот на семејството Фокс во малото градче Хајтсвил, држава Нью Йорк. Се слушнале таенствени тропања на невидливи интелигентни суштества кои одговараат на дадени прашања. Покасно сестрите Фокс стануваат значени медиуми. Биле вовлечени и редица учени луѓе како физичарот Вилијам Крукс, големиот научник, еволуционист и пријател на Дарвин, Алфред Расел Волис и така натаму. Значи, ова се смета за првиот модерен спиритизам, почитувани пријатели. Првиот, рековме, се случил таму на исток, во Едемската градина, во срцето на Едемската градина, кај дрвото кој било забрането да јадат плодови од тоа дрво. Адам и Ева биле прелажени, кога Сатанат им рекол нема да умрете, а Бог рекол ќе умрете. И сега во 1848 година во Америка се смета за првиот феномен, кога во ова семејство жена со 2 ќерки седеле дома и навечер некој пошел да тропа на нивната врата. И кога жената прашал дали тоа тропање на дух, се дало потврден одговор. И така таа комуникација отпочнала до ден денес се повеќе и повеќе се шири како пожар овој спиритизам на сите 4 страни во светот. Последниот пишува за спиритизмот. Тој наполно докажува како еден факт може да биде докажен дека така наречените мртви се уште живи. Значи ова е логото, ова е геслото на спиритизм, дека гробот не е последна станица, дека душата продолжува и понатаму да живее. Тоа е ѓаволски трик, драги пријатели. Немојте да верувате во таквите работи. Со неверојатна брзина спиритизмот денес го зафаќа целиот свет. Денес тој број милиони следбеници. Се создадоа различни клонови на окултна наука. Сведоци сме на чудни феномени, аномалии, јавувања разни, НЛО и така натаму. И тоа е дело на ѓаволот. Не постои никакво НЛО. Нема никој кој не посетил од небото освен Исус Христос и ангелите кои доаѓаат и се заминуваат, кои имаат своја обврска овде на оваа земја. Нема други луѓе дојдени од небото, почитувани пријатели. Не постои тие летички чини кои денеска се повеќе луѓето веруваат и има такви приказки. Светото писмо ни посочува дека последната генерација ќе биде заведена, измамена и поместена од евангелската вистина преку сатанската чудотворна дејност. Различните форми на спиритизам и окултизам. Таа дејност на темните сили се повеќе ќе расте како белег на последното време. И затоа време да подзастанеме. Време да размислиме, драги гледачи, каде сме ние, на кое тло стоиме. Ако сте на тлото на спиритизмот, време да отстапиш, време да се вратиш кај Христа. Живееме во последно време кога сатаната рика како лав, чијто доаѓање, вели апостол Павле, се должи на действувањето на сатаната со секаква сила и со чудни знаци и со лажни чуда. Гледате, овде пишува лажни чуда.
и секаква неправедна измама за оние кои загинуваат, бидејќи не ја примија љубовта кон вистината за да се спасат. И затоа Бог испрати заблуда да дејствува меѓу нив, за да и веруваат на лагата, та да бидат осудени сите кои не поверуваа на вистината, а има задоволство кон неправдата. Драги гледачи, ми беше задоволство што можешме да разговараме и да размислуваме за спиритизмот. Но, колку ефективно ќе биде користењето на овие зли духови кон крајот на времето. Сатаната ќе има голема корист. Зошто? Затоа што многу луѓе ќе веруваат. Многу луѓе ќе бидат фатени во таа замка. Гледате што пишува овде. И видов како излегуваат од устата на змевот, и од устата на зверот, и од устата на лажниот пророк 3 нечиста духа слични на жаби. Кои се тие 3 духа слични на жаби? Зашто тие се ѓаволски духови кои прават чуда и одат кај царевите на целата земја за да ги соберат за војна во големиот ден на семокниот Бог. Почитувани пријатели, секој државник голем во светот, председател или премиер, имат своји вражачи, гатачи кои се во нивните канцелари. И тие ги прашуваат што денеска да работат, каде да одат, кој говор да го напишат. Овде пишува. Тие духови ќе одат кај царевите на целата земја. И затоа не е чудо кога ќе слушнеме некој изјава на некој премиер, на некој председател на држава, што нема логика кога тој зборува. Ѓаволот знае да ги пише говорите и на таквите председатели кои ќе се дадат во таквите раце. Наместо да барат совет и мудрост од Бога, тие барат совет од овие ѓаволски духови кои таат по целиот свет. Преку твоите магии беа измамени сите народи. Сатаната е подготвен да прави магии, почитувани. Немој да верувате во магии. Тој може да прави сатаната, но предајте се во раците на Бога. Бог е посилен, помокен и тој може да ги скрши вашите магии што се направени од страна на ѓаволот. Падна големиот Вавилон и стана ѓаволско живеалиште, засолниште на секаква нечиста и гадна птица. Некои пак ќе отстапат од верата и ќе слушаат измамнички духови и ѓаволски учења. Мој желби и молитва е да не слушаме ние такви измамнички духови и ѓаволски учења, туку да го слушаме Бога. Не бидете учесници во бесплодните дела на темнината, а делата на телото се јавни, тие се блудство, нечистота, безсрамност, и овде пишува со црвени букви вражење. Драги пријатели, ѓаволот ќе користи своји медиуми, своји луѓе. А на мегесниците делото им е во езерото, кој што гори со оган и сулфур, тоа е втората смрт. Значи, сите вражачи, гатачи, им е одредено местото, овде вели оган и сулфур. Исус те повикува тебе и мене, да му веруваме нему, зашто Христос не предупредува, бидејќи не сака. Тој го дал својот живот. Сатаната не умрел за нас, туку Христос умрел и воскреснал и го победил сатаната. И денеска ние може да бидеме победници ако се повикаме на Исуса Христа. Ако некој ви рече тогаш, ете тука е Христос, или таму не верувајте, зашто ќе се појават лажни Христоси и лажни пророци и ќе прават големи знаци и чуда за да ги заблудат, ако е можно избраните, ете ве предупредив. И затоа, после ова предавање, драги гледачи, никој од нас нема оправдување да биде во заблуда. Овде Исус вели, ви кажав однапред, ве предупредив. Бидете мудри, внимавајте, зашто деновите се зли. Да се помолиме на крајот. Драги Господе, од срце ти фала за ова порака, за ова вистина, дека ѓаволот ќе го користи тој модерен спиритизам со цел да не прелаже преку разни чуда, преку разни работи кои наизглед има твој подпис и благослов, но всушност ѓаволот работи преку нив. Сочувај не, Исусе, и помогни да бидеме на твоја страна. И кој ќе дојдеш, да се најдеме со тебе во вечноста. Благослови ги сите кои не гледат и слушат. И ако некои имат проблеми, ти, Господи, слободи ги и дај ми радост во нивните срца. Фала ти за поддршката и за помошта, Господе, во Исусово име. Амин. Почитувани пријатели, ми беше навистина задоволство што можевме да се дружиме и во оваа прилика и да размислуваме за ова многу важно прашање за спиритизмот. Ви посакувам секое добро од Господа, се гледаме во наредната емисија, а дотогаш
Sledite ga moj YouTube kanal Tome Trajko. Prijetno. Sekoj den odmaki lišene su, životoke potežou koce. Sepak znam so mene od Isus, nemam strah od utrašnjio den. Sega znam doj kade ke me vodi, znam i pad od kolku te se ne. Sekoj bol toj podnosljiv go pravi, se do onoj slaven den. Sekoj den ne poblizu do mene, pa to toj go poznava do kraj. Moj otovar seka stana lesen, toj mi pomaga, jasne sum sam. Sega sigurno do kraj ke stignem, ke me vodi Isuse koji mi. Bezbeden sum koga toj me ima, toj mi dava večen mir. Progonstvo i beda koga dojda, čuvaj me i togaš Bože moj. Si od život veren da ti bidam, sakam se kogaš da bidam tvoj. Ti me tešiš togaš koga stradam, za mene ko dade sino svoj. So tebe vo večnost tada bidam, da go gledam likom tvoj. Дојдовме до крајот на емисијата Радио Глас на надежта. Доколку имате прашања, совети или предлози, пишете на адреса Radio Glas na nadešta, ulica Vlaje, broj 42, Skopje. Možete da se javite i na telefon 077 819 828. Slušajte nepovtorno vo следната прилика. Во твојот дом тој ти зборува преку гласот на надежта и срцето отвори го, спасот прими го. Не чекај, животот минува, твојот Господ те повикува. Дојди таков
Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма.